се подсетивме на тоа што се е понуда на програмата на Тилма и како може да уживате се разбере и во овие топли летни денови на Тилма телевизија, а што се однесува до утринската програма и до нешното вторнично издание, она кое што сакаме да ви го предложиме, а истовремено ако зборуваме за квалитетно поминато лето и летни денови за сите битолчани, за сите оние туристи кои што апсолутно ја посетуваат Битола и во лето и за сите вас кои што можеби и имате намера да отидете деновиве во Битола, она кое што го најавуваме е фестивалот и Илинденски денови, своето 54-то издание оваа година со мотото или под мотото уметност на традицијата во организација на Центарот за култура. Фестивалот започна, се слават народни песни и игри од целиот свет, ќе трае 13 дена, а ќе учествуваат 1300 учесници од повеќе држави, но во детали се разбира ќе препуштаме на мојата денешна соговорничка, која ако не е директорката на Центарот за култура од Битола, Маја Андонова Илиевски, која што ја вклучуваме во живо токму од таму. Добро утро и добар ден, Маја, за вас. Добро утро. Ви благодарам на убавата најмна, на најбавиот фестивал кој што ни се случува во Битола во летно време, а тоа е фестивалот Илинденски денови. Еден од најголемите фолклорни фестивали во нашата држава, кој што оваа година слави своја 54 годишнина, а воедно ова е единствен фестивал од нашата држава, кој што го носи ЦИОВ сертификатот, или знакчето на ЦИОВ, за оние кои што не знаат што е тоа, еве ќе напоменам дека ЦИОВ е Светската фолклорна организација под УНЕСКО, така што ние гордо сакаме да се пофалиме дека ова е единствен фестивал од Македонија, кој што е дел од елитата на фестивали под УНЕСКО, и оваа година 13 дена ќе го разбавува нашиот град. Велите 13 дена, од оно кое што ја предходно го прочитав и како дел од вашите изјави се разбира за медиумите, дека имате рекорден број на денови колку што ќе трае овој фестивал, иако за фестивал кој говори за македонската традиција, 13 дена на вистина брго ќе поминат и со оглед на богатата програма во склоп на истата, нели, изложби, промоции на книги, монографии, сајм на книги, семинари за најмладите детски работилници и неколку концерти. Сето ова е во овогодинешната програма на ова 54-то издание, фестивал со голема традиција, но и фестивал кој што ја одржува македонската традиција. Како започна оваа година фестивалот и што се оние кои ќе бидат во Битола ќе имаат можност да проследат? Оваа година фестивалот го започнавме на 19 јули и тоа со свеченото отворање на интернационалниот етнографски филмски фестивал, кој за прв пат како фестивал го воспоставивме пред 3 години, како една скромна пилот проба како овој фестивал и Илинденски денови би се ширели во иднина, бидејќи сепак кога станува збор за фестивал со толку многу содржини, фестивал кој што е веќе 54 години со традиција, многу е важно да се размислува на стратегија како тој фестивал во иднина ќе се развива. Ние во изминатите 15 години на фестивалот секогаш имавме и проекција на етнографски филмови и од тука се роди идејата за овој фестивал. Така што оваа година на наше огромно изненадување и нешто на што на вистина многу сме горди, на платформата на филмскиот фестивал, беа пријавени неверојатни 2681 филм, така што селекторот на фестивалот господинот Тони Гламчевски на вистина имаше тешка задача да селектира 40 филмови од целиот свет кои што зборуваат за уметноста на традициите кои што сите народи не прават посебни уникатни на некаков начин. А исто така досега веќе реализиравме и две изложби. Едната изложба е во соработка со Државниот архив во Цекот во Битола, во кој што извадовме фотографии, етнографски фотографии од браќата Манаки, нешто што на вистина публиката има е редкост да го види. Таа изложба ни се случува и ќе биде отворена до крај на фестивалот во музеот во Битола. И уште една на вистина многу интересна изложба на насловена како Македонско девојче на авторот Раде Најденовски. Меѓутоа тоа е само дел од активностите. Веќе имавме еден целовечерен концерт, синок имавме феноменален концерт пред офицерскиот дом на Кутилинден, вечерва веќе имаме концерт со едни млади уметници, млади музичари кои што ќе направат нешто што верувам дека на битолчани ќе им се допадне, а се води во таа програма на фестивалот. Во тек ние веќе детската ликовна работилница, имавме промоција на Боенка. Исто така ќе најавам дека за два дена имаме и модна ревија
на младиот дизајнер Александар Ортаковски, нешто што навистина едва ја очекувам да го видам. Тоа е модна ревија на фустани кои што се инспирирани од македонската традиционална женска облека, така што ќе имаме можност да ги видиме народните македонски носи од кои што е инспирацијата, оние што се сконските традиционалните, и како младите дизајнери се инспирираат од традицијата, и така што навистина верувам дека ќе биде една прекрасна вечер. Веќе на 26-ти со едно огромно дефиле по широк сокак, а официјално го започнуваме и оној дел каде што ни доаѓаат и гости од целиот свет, но и од нашата земја. Оваа година очекуваме гости од 8 земји. И тоа навистина атрактивни земји како што се Америка, Мексико, Боливија, Јужна Кореја, Романија, Северен Кипар, Турција, Србија и Македонија. Од 1300 до 1500 гости ќе ги исполнат старата битолска чаршија, широк сокак, буквално, верувајте, Ивана, секое делче од нашиот град се претвора во сцена, различни култури се фузираат, се мешаат, така што јас навистина многу ја сакам Битола во лето, особено кога ни се случува фестивалот и Линденски денови. Би сакала да ја напоменам и соработката со Танец, затоа што ден пред свеченото отворање имаме голем концерт на платото на офицерскиот дом со Танец, имаме на феноменална промоција на монографија на професорот Владимир Јаневски, исто така и изложба на македонски горни облеки и концерт на Македонија, така што тоа е онај официјален дел на песна, игра, на визуелни делови, меѓутоа морам да напоменам дека ова е фестивал кој исто така едуцира, со оглед на тоа дека факултетот за етнокореолози вади секоја година нови кадри, на наше огромно задоволство во склоп со нашиот фестивал, секогаш имаме традиционалниот семинар на традиционална музика и игра, но оваа година за прв пат во Битола се случува и научно-стручна конференција, во која што ќе имаме гости од различни делови од Европа, гости еминентни професори кои што се занимаваат со фолклор. Така што, верувајте, навистина е празник и за нас како организатори, но и за битолчани да бидат дел од цел овој фестивал. Заборавив да го споменам и сајмот на книга. Така што на различни пунктови во градот ќе имаме најразлични нешта за различни сладокусци кои што ја сакаат уметноста, особено кои што ја сакаат традицијата. Токму затоа оваа година и нашето мото фестивалско е уметноста на традицијата. Затоа што традицијата многу често ја земаме здраво за готово како нешто што природно ни припаѓа. Меѓутоа, ако не се грижиме за неа, ако не инспирираме нови генерации, верувајте, таа традиција во ова брзо време во кое што живееме би изумрела. Така што навистина ми е многу драго што овој фестивал, покрај тоа што вклучува млади луѓе, како што е таа работилница која што во моментов ни се случува со околу 100 деца од основните училишта од Битола и регионот, потоа ги имаме студентите од етнокореологија, ги имаме веќе професионалните фолклорни работници и правиме едно обединување со тоа што ја вклучуваме и публиката во целиот. Овој фестивал како многу важна алка за тоа како и во иднина треба да продолжи ова една неверојатна традиција, која што не само што го разубавува градот Битола, туку ја слави нашата македонска традиција и нашиот идентитет текаде пред светот. Убаво споминавте, Маја, токму така уметноста на традицијата, традицијата која што е наше наследство, но и нешто кое што треба да го чуваме, да го негуваме и да го пренесуваме на поновите генерации. А со оглед на оваа богата програма на фестивалот Илинденски денови, која што има еден добар дел за младите, апсолутно тоа се прави, традицијата или поврзување на сегашноста со минатото, па и она која што може да се проектира во иднината. А Битола апсолутно ќе биде центар на, покрај тоа што битолчани знаат и веќе уживаат во овие денови, меѓу другото, на туристите кои што доаѓаат и ја сакаат Битола, ќе блесне во сиот сјај и со оваа програма во која што ако нели слушнавме внимателно, нема да знаеме на што попрно да се фокусираме и каде да се разбира го посветиме вниманието со оглед на тоа што навистина има многу настани. Вие веќе седми пат работите на овој фестивал, тоа значи дека искуството само по себе си го прави своето, но од друга страна станува збор за една голема организација за која што и одговорност е особено важна за тоа како ќе биде ефектот и резултатот на самиот крај, а сето тоа да биде во соодно со минатите години или со долгогодишната традиција на постоење, тоа е 54 години. Од ваш аспект како директор на Центарот за култура во однос на самата организација, на договарањето на оние кои што се гости и кои што се дел од програмата, а доаѓаат на секаде ширум светот како што и можевме да чуеме.
Јас можам да кажам дека ова е еден од фестивалите кој што ми беше најголем предизвик, затоа што пред 7 издание или пред 6 години бев назначена точно неколку дена пред почетокот на овој голем фестивал. Бидејќи јас сум актер по професија, многу лесно пливам во фестивалот на монодрама или фестивал на музика од светот како нешто што е многу поблиску до мене, меѓутоа морам да напоменам дека имам еден феноменален тим особе од пред се од професионалци. Овај фестивал цврсто се подпира на господинот Валентин Соклевски, кој што е и уметнички раководител, директор и селектор на програмата која што доаѓа на овој фестивал, а од пред неколку години веќе таа екипа е помогната и зацврстена со уште еден етнокореолог, кореограф, тоа е Љупка Стефановска, така што со двајца професионалци кои што многу добро го познаваат фолклорот и кои што многу умешно ме водеа, можам да кажам, Ивана, дека фолклорот е една моја нова љубов, нешто што сум го познавала само од општа култура, но нешто на кое што навистина многу се посветив како директор и менеджер. Така што овој фестивал се трудам секоја година да оди чекор понапред. Гледавме што повеќе да го доближиме до јавноста, до публиката, заради тоа што ако на овој фестивал не му се случи публика, тогаш навистина не би имало смисла да го работиме. Сите овие конференции, сите овие настани кои што ги споменавме во склоп на фестивалот, се должат на луѓето и на тимот со кој што заедно соработуваме. Јас викам дека еден човек никогаш не значи ништо сам за себе и многу често знам да споменам дека тимот на Центарот за култура и одбраниот тим на надворешни соработници со кој што функционираме за да се случи овој фестивал е навистина едно големо богатство кое што јас лично како менеджер го имам. Станува збор за тим кој што број од прилика и до 100 луѓе за да можеме да обслужиме толку многу сцени низ градот и толку многу настани. А и морам да напоменам уште еднаш дека оваа година, освен она што се случува во Битола, ние фестивалот го носиме и на еден караван, би можела да го наречам, во општините Новац и Могила и Демирхисар. Така што навистина една група на луѓе која што е вклучена на фестивалот 13 дена, но и неколку месеци предходно не влегува дома. За сето тоа да се случи беспрекорно, заради тоа што сите групи кои што ни доаѓаат на овој фестивал, кога ќе заминат дома, пред УНЕСКО не оценуваат. За да го задржиме тој УНЕСКО сертификат на ЦИОВ, ние навистина мораме да се доближиме на сите фестивали во светот. Она што мене како менеджер и директор ме радува е што овој фестивал секоја година расти, оцените кои што ги добиваме од нашите гости се секогаш многу позитивни и она што особено е да се пофалиме како фестивал е тоа што групите кои што еднаш дошле на овој фестивал, верувајте дека не контактираат секоја година и дека посакуваат повторно да дојдат. Тако случај оваа година со групата од Америка, од Јута, која што ни доаѓа, кои беа наши гости пред 3 години, оваа година повторно имаат своја европска турнеја, има голема желба да бидат дел од фестивалот и Линденски денови, како еден од фестивалите кои што тие навистина го вреднуваат на едно многу високо ниво. Може би Битола како град не е голема колку Скопје, сепак ние во однос на капацитет на хотели, на цени и така натаму, е тоа што е. Меѓутоа гледаме да го извлечеме максимумот. Јас се заблагодарувам пред се и на битолските кафичи, битолските хотели, пред се на битолската публика, што на нашите гости прават едно големо добре дојде и гостите викаат кога сме во Битола, ние се чувствуваме како звезди. Има едно нешто кое што Битола не дефинира како конзулски град. Токму тука беше мојата насока како менеджер дека ние не треба да живееме на стара слава дека битолчани се конзулски град, туку со овој фестивал само уште еднаш го зацврстуваме тоа дека Битола навистина е една раскрсница на уметност и на култура. Одлично кажано и она кое што и претходно го споминавме и верувам оние кои не следат, а тоа се нашите гледачи на Утринска на Тилма, е доволно јасно за вредноста на овој фестивал и Линденски денови, богатата програма која што има за ова 54-то издание и се разбира за сета таа убава атмосфера во која што ќе биде Битола, впрочем како и секогаш, така и во овие денови. Маја, благодарам за вашето време што го одвоивте и што на еден ваков начин се поврзавме за да може да ги споделиме сите овие детали и за нашите гледачи.
јас ви посакувам успех како и досега, сплотениот тим едноставно го резултира со успех, нели? Ефикасноста која што ја имате, а тоа веројатно го чувствувате сите оние кои што по прво доаѓање повторно сакаат да се вратат во обитела. За сите новитети, за сите она кое што се разбира го прави како активност Центарот за култура, зборуваме и во нашата нова следна сезона на Утринска на Тилма веќе од септември, нашата соработка како и досега продолжува. Ви благодарам на поканата да се вклучиме во живо од Битола и навистина сум многу благодарна што како телевизија секогаш медиумски ги поддржувате нашите настани. До некое следно слушање, до некој нов фестивал, ви посакувам убаво лето и вам и на вашите гледачи. Уште еднаш да искористам оваа прилика да ги поканам сите битолчани, но и сите кои што поминуваат низ Битола во наредните десетина дена да дојдат и да бидат гости на фестивалот Илинденски денови. Убаво лето и успешна работа ви посакувам. До слушање и се разбира и време за малку одмор, бидејќи и вашиот тим го заслужува тоа, но кога работата е задоволство, ништо не е тешко.